Соборниот храм Свети Никола во Штип ќе биде поприште на чествувањето на 50-годишниот јубилеј од возобновувањето на Охридската архиепископија како Македонска православна црква. Прославата започнува во 18 часот со свечената богослужба, со која ќе чиноначалствува архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан. По богослужбата ќе биде направен последниот парастос на епископот Велички Гаврил Светогорец, чие прогласување за светец утре во недела ќе биде главен церемонијален настан. Во 8 часот ќе бидат донесени моштите на епископот Велички Гаврил во соборниот храм Свети Никола. После тоа ќе бидат пречекани архиереите на Македонската православна црква и со што ќе започне и светата архиерейска литургија во 9 часот, на која ќе началствува архиепископот Охридски македонски господин Стефан. Светите мошти ќе останат во црквата во текот на целиот ден, за потоа повторно да бидат вратени во манастирот Свети Архангел Михаил во Лесново. Ова е четврто по ред канонизирање во поновата историја на МПЦ, но за прв пат се прогласува за светец личност која доаѓа од Брегалничката епархија. Отец Гаврил е роден како Мијалче Парнаџиев во 1926 година во Штип. Втората светска војна ја поминува како учесник во НОВ. Потоа работи во Народната одбрана на тогашна Македонија, како граничен секретар во Царево Село, денешно Делчево, а потоа во Кавадарци и на крај на граничната линија кај Макчелан. Забелешката одел в црква го чинело лишување од можноста да напредува во тогашната општествена политичка активност. Дипломира во 1955 година и работи како професор по уметност и историја на уметноста во гимназијата и учителската школа во Штип. Бил еден од најспособните педагози во Македонија. Во 1963 година ја остава световната служба и заминува, со сиот свој живот да му служи единствено на Бога, на Света Гора. На Света Гора имал одредени проблеми, бидејќи одбивал да се пишува поинаку од Македонец. Бил замонашен во манастирот Свети Павле со монашкото име Отец Гаврил. Во Македонија се враќа 1971 година, а Лесново станува центар околу кој постојано се движат луѓе и станува духовен отец на многумина во тоа време. На 28 август, на празникот на Успение на Пресвета Богородица, во 1989 година е хиротонисан за епископ со титула Велички. Делата и чудесата на отец Гаврил се опишани во неговото житие, кое исто така ќе биде објавено во текот на утрешниот ден и ќе биде достапно на пошироката јавност.